Почитувани, децата се нашето најголемо богатство, тие се нашата иднина. Во последните две недели во детската градинка Рахилка Гонева во Свети Николе било забележено присуство на коксаки вирус, многу опасен вирус кој може да биде кобен по животот и здравјето на нашите најмили децата. Да им поясниме на нашите сограѓани, овој коксаки вирус најчесто се појавува во услови на нехигиена. Тебе молам, оградинка во која се згрижени деца од најразлична возраст. Овој вирус прво се појавил во јаслите кај најмалите, за да многу брзо се прошири и во другите одели од градинка. Она што фрапира е што иако биле запознаени со присуството на овој вирус, надлежните локални власти во градинката, начело со градоначалникот, две недели не преземале ама баш ништо со што би го спречиле истиот, односно случајот го криеле од јавноста и надлежните здравствени институции. Со овој коксаков вирус биле заразени 60-тина деца од најразлична возраст, за кои нивните родители побарале лекарска помош од нивните матични лекари, кои покажале доблест и професионалност и ги известиле надлежните здравствени и инспекцијски органи за да се преземат необходните мерки. Дали одговорните лица во оваа институција и градоначалникот требало да чекаат дури две недели и реакција на матичните лекари, за да конечно, дури на 28 јуни, да го известат и побараат од надлежното министерство да се спроведат надлежните инспекции? Дали требало да се чека да се случи нешто фатално и трагично по детското здравје, за да го преземат необходното? Да поясним. Овде не станува збор за остварување на дневнополитички поени. Овде се работи за здравјето на најмалите и најмилите нашите деца. Апелирам до сите одговорни лица и градоначалникот малку повеќе внимание да посветат на она што е приоритет на градинката, односно здравјето, среќата и воспитувањето на децата, а помалку на вработување на партиски кадри со несоодветно образование и искуство, кои не се кадарни да одговарат на оваа должност, односно да работат со децата. Децата не се предмет. Децата препознаваат, чувствуваат и најискрено, искрски ги изразуваат своите чувства. Вие сте должни да им ги обезбедете најдобрите услови, најдобрата храна, најдоброто воспитување, најдобрите кадри кои ќе се грижат за нивното физичко и психичко здраве. Според досега прикажаното, вие не сте способни ова да им го испорачате на децата. Проблемите не треба да се кријат. Проблемите треба да се решаваат. Благодарам.